Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ овде во Собранието продолжува со деструкции, блокади и кочење на важни законски измени. Денес, на седница на Комисијата за труд и социјална политика, ВМРО-ДПМНЕ го блокира носењето на измените и дополнувањата на Законот за работни односи. Со овие измени, кои на сила треба да стапат на 1 октомври, недела станува неработен ден за сите кои сакаат да бидат со своите семејства. Покрај блокадите и одолговлекувањата, денеска членовите на комисијата сведочат на низок, навредлив и морбиден говор на пратеничката на ВМРО-ДПМНЕ Рашела Мизрахи. Наместо аргументации по однос на измените на законот, Мизрахи денес цел ден ги навредува пратениците и пратеничките, ги навредува министерките, ги навредува здравствените работници и ги навредува сите кои не мислат исто како неа. Мизрахи се однесува некрофилски, зборува за гробови и смрт, злоупотребувајќи ја тагата на семејствата на починатите во пожарот во Тетово, злоупотребувајќи ги чувствата на семејствата на починатите од коронавирусот. ВМРО-ДПМНЕ секој ден го пробива сопственото дно на неодговорното и нехумано однесување. Наместо да работат за она за што се платени, да им служат на граѓаните и државата, пратениците на опозициската партија на најподмолен начин тераат политиканство и лични интереси. Со ваквиот однос да нема дилема дека им следува нов седми пораз од граѓаните кои уште еднаш ќе ги поразат ваквите погубни и неодговорни политики на ВМРО-ДПМНЕ и нивните пратеници. Ви благодарам.